Почетокот на оваа училишна година ќе биде поинаков од другите. И сите се прашуваме како ќе изгледа враќањето во училишните клупи со новите мерки. Сега ќе ви покажам. Кога ќе пристигнеме, наставничката ќе ни измери температура. Пред да влеземе, ќе ги дезинфицираме чевлите и рацете. Секогаш се поздравуваме оддалеку. На училиште сите треба да носиме маска кога сме внатре. Во ходник, на час, кога одиме во тоалет. Научивме и дека не треба да го допираме лицето, бидејќи во рацете можеби се кријат вируси и бактерии. Рацете ги миеме често, со сапун и со вода. Најмалку 20 секунди. Маските ги вадиме само кога јадеме. Може да ја извадиме маската и кога ќе излеземе во дворот, ако држиме растојание од метар и половина. И треба почесто да отвораме прозорец за да влезе воздух. Ако не се чувствувам добро, морам да ѝ кажам на наставничката или на мама и тато. Тие се големи и знаат што треба да направат. Додека да дојдат мама и тато по мене, ме чува наставничката во посебна соба за да ги заштитам моите другарчиња. И секогаш држиме дистанца. Така се заштитуваме самите себе, но и сите што ни се важни. Мама и тато, баба и дедо, другарчињата и наставничката. Да ги почитуваме мерките и да покажеме дека, иако сме мали, знаеме како да се соочиме и со големи предизвици.